Опозицијскиот лидер Христијан Мицкоски денеска презентираше план за справување со економската и енергетска криза. Планот предвидува обезбедување на двојно поевтина струја за стопанството, спречување на инфлацијата и зачувување на работните места. Предлогот кој што предвидува ставање во функција на сите производни домашни капацитети, а при тоа ги ставаме на располагање сите контакти кои што ги имаме надвор од земјата, во Европа и пошироко, да обезбедат ресурс доволен да производните капацитети обезбедат електрична енергија која што ќе биде за бизнис заедницата, ќе повторам, за стопанството, која што ќе биде двојно поевтина, најмалку двојно, потенцирам, поевтина од таа која што денеска стопанството ја плаќа. Мицкоски исто така предлага измени во Законот за енергетика, кој наскоро ќе биде доставен во собраниска процедура. Со кој што ќе побараме сите претпријатија кои што вршат јавна дејност во делот на комуналните услуги, водостопанството, но исто така и објектите во образованието, објектите во јавното здравство, да бидат вратени онаму каде што им е местото, на регулиран пазар. Доколку продолжат вака да функционираат овие три групи на субјекти, тоа ќе значи дека сите оние претпријатија кои што вршат јавна дејност, без разлика дали е тоа комунална или водостопанска, кои што ќе ги декларираат своите трошоци пред регулаторната комисија за регулирање на цени на енергија и вода, по сила на правилникот ќе ги зголемат своите цени најмалку два до три пати, а тој шок ќе го почувствуваат индустријата и граѓаните. Лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски овие предлози денеска ги презентираше пред стопанствениците. Еден голем дел од тие предлози се многу интересни, ние првпат ги слушаме и така натаму. Секоја понуда, секоја можност за добивање на поевтина цена од оваа која е на берзите е за нас огромна предност и ние би сакале да секој дел од тие мерки што е конструктивен, позитивен, во вистински правец да се имплементира. Од друга страна, во однос на предлогот на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, владиниот советник за енергетика посочи дека владата веќе има изготвено план за справување со енергетската криза. Сите активности што се направени во изминатиот период, посебно во изминатиот месец, посетата во Бугарија, разговорите во рамките на Отворен Балкан, посетата во Грција, се токму во насока на спроведување на планот на владата за обезбедување на дополнителни количини на електрична енергија по цени прифатливи за индустријата. Во однос на вашето прашање, планот сѐ уште не сме го виделе во владата, меѓутоа сигурно дека истиот ќе биде разгледан и сите планови и поддршката од опозицијата и од сите политички партии во насока на справување со енергетската криза се добредојдени.